владата е во сериозни преговори со германска фирма од автомобилската индустрија која склопува пластични делови и електроника да изгради погон во Велес. Ова ексклузивно за телевизија Канал 21 го потврди министерот за странски инвестиции Велес Самак. Тој не го каже името на компанијата, но вели дека инвестицијата е голема, вреди 35 милиони евра. Ако успеат преговорите, тогаш во градов ќе се отворат помеѓу 500.000 работни места. Според министерот, наредниве два месеци се клучни. Начелно фирма да ни каже дека Велес му е како прв план. Работевме овие 6-9 месеци со локалната самоуправа околу избор на локации и се надеваме дека тој процес ќе продолжи да го затвориме. Значи се работи за една инвестиција од околу 35 милиони евра. Најголема конкуренција на Велес во моментов му е градот Србија. Надлежните ја скенираат нивната понуда и прават стратегија како овде да се понудат подобри услови. Знаеме дека она што се бара за почеток може да се најде тука и останува на нас да на некој начин да победиме Србија. Самак вели е дека е задоволен од поддршката на локалната самоуправа, ја пофали општината и советот како доста фокусирани на полето на странските инвестиции. До се на 2-3 пати сме биле во Велес, странските фирми имале посети тука со локални можни партнери и генерално се оставили позитивен впечаток. Од владата потврдуваат дека прават се да привлечат странски инвестиции во поголемите градови низ внатрешноста на државата, затоа што таму е повисока стапката на невработени. Познати се местата каде ќе се лепат предизборните рекламни плакати. Општината ги утврди локациите на кои политичките партии ќе може да ги лепат постерите со своите кандидати за градоначалници. Електрични столбови, столбови од улични светилки, потпорни зидови на неколку локации низ градот се местата на кои ќе може да бидат поставени плакатите. Новие места политичките партии ќе можат бесплатно да се рекламираат, но истовремено ќе треба да почитуваат и одредени правила. Местата ќе бидат обележани за секој кандидат за градоначалник и листа на советници, а јавниот простор ќе биде рамноправно распореден. Општината дозволува приватни куќи и стамбени згради да се користат за политички маркетинг, ако дозволат станарите или собственикот на објектот. Партиите не смеат да лепат плакати во близина на гласачките места, на фасади, споменици, бисти, обележија, ниту на стеблата на дрвјата во централното градско подрачје. Не е дозволено да има плакати на неопределени места. Општината предупредува дека е забрането уништување на туѓи плакати или лепење врзни. Партиите се должни во рок од еден месец по завршувањето на изборите да ги отстранат плакатите и другиот рекламен материјал. Во спротивно за нив ќе следуваат казни. Сепак велешани се уште официјално не знаат чии ликови ќе бидат фотографирани. Ниту еден кандидат за градоначалник, ниту една листа на советници не се доставени до Општинската изборна комисија. Ќе проработи кафеаната во спортската сала Гемиджи. Со неа ќе стопанисува Диме Тодоров. Вели дека угостителскиот објект нема да биде класична кафеана. Сепак овде ќе се служи храна и пијалоци. Во моментов интензивно се работи на уредување на просторот. Се врши санација на водовод, канализација, струја, значи целосно се менува. Има голем број спортисти, веќе салата има ангажирано пинг-понг сали, има теретана, има таево, значи има голем круг на луѓе, движење. Идејата е да се прифатат тие. Да има салата едно место за дружење, да седнеш, да значи толкав спортски објект, да нема едно такво место, мислам дека заслужува да. Новиот стопанисувач ќе плаќа кирија од 100 евра. За просторот од 95 метри квадратни ќе плаќа по евро и пол месечна закупнина. Ресторанот ќе има два влеза. До него ќе може да се стигне од влезот на дискотеката Ноктурно или од внатрешноста на спортската сала. 15-тина години овој простор стои неискористен. Јавното предпријатие Парк Спорт два пати го нудеше под закуп, но немаше заинтересирани. Мислам дека на добра основа е поставена целокупна ова идеја и јас наистина сакам да кажам дека има огромна поддршка да име од нас, затоа што кај нас повторам, императивот не е да остваруваме некоја огромна финансиска добивка, туку нашиот императив е да возвратиме делот сјајот кој што го имал овој објект во изминатите години. Според првиот човек на Парк Спорт, идејата за издавање на ресторанот не е за остварување профит. Табаков смета дека спортскиот центар заслужува угостителски објект поради големиот број луѓе кои секој ден престојуваат во него.
во текот на целиот ден во спортската сала Гемиджи имаме присуство на луѓе од најразлични возрасти, машки и женски, навистина треба сите овие луѓе да добијат пријатно место каде што може да се напијат кафе, сок, храна и останати придружни угостителски услуги. Локалот ќе работи секој ден до 1 часот. За сега тој нема име. Се очекува угостителскиот објект да се отвори кон крајот на овој месец. Стартува пререгистрацијата на здравствено осигурување. Подрачната единица на Фондот за здравствено осигурување ги повикува сите навработени лица да извршат пререгистрација. Таа е задолжителна. Во спротивна, автоматски ќе бидат одјавени од здравствено осигурување и нема да добиваат сини картони. За да се пререгистрираат, невработените мора лично да се појават во фондот, да поднесат писмена изјава за вкупните приходи што ги оствариле во 2012 година, а со себе да понесат и здравствена книжка. Оние осигуреници кои во текот на изминатата година оствариле приход поголем од 96.600 денари, за сините картони ќе плаќаат 50% придонеси од просечената плата или по 1117 денари месечно. Оние па кои оствариле приход поголем од 183.000 ќе си го плаќаат целиот износ за осигурување, односно по 2200 денари. Ваква врска имаат сите граѓани кои минатата година добиле здравствено осигурување на товар на буџетот, но и оние кои годинава првпат се осигурале по овој основ. Пререгистрација ќе се врши секој работен ден во шалтер салата на фондот. Граѓаните ќе можат да се пререгистрираат до 31 март годинава. Полни раце работа ќе има комплетната актерска екипа од Верешкиот народен театар Џинот. Од вечерва па се до недела представа ќе има секој ден. Пред велешката публика ќе се одигра речиси целиот репертоар. Петот вкупно осумте представи ќе се постават на сцената. Надлежните велат дека ќе има од се по нешто и за секого: комедија, трагедија, социјални теми, драматургија, костими, сценографија. Секој ден ќе се менува се. Публиката одново ќе може да ги види омилените ликови кои ја играат сегашноста и го оживуваат минатото, а представуваат одреден дел од карактерот на човекот. Прва представа која вечерва ја отвора низата е комедијата Бетија. По неа редоследно ќе се изведат Онегин, Шашардисани времиња, Жени и Ноките во Белсатен. Сите представи започнуваат во 19 часот и 30 минути.